Децата и телевизијата. Ова е темата за која денеска ќе зборуваме. Јас сум Андреј Антоновиќ, а ова е студиото каде што ќе започне снимањето на уште едно од емисиите Мали вести, емисија од деца за деца. Кога се работи за детска соба и играчки, тоа е веќе болна тема. Родителите не може да не сватат. Сме потрошиле толку време на вадени ситни играчки, сме ги редале по логика и на крајот се да растуриме. Па нема шанса повторно нешто да наредиме. Телевизијата може да биде забавна, да се користи како едукатор, да ја потикне просоцијалноста кај децата, да промовира позитивни модели на однесување, да ја потикне фантазијата. Меѓутоа, од другата страна, постојат безброј истражувања кои зборуваат за тоа дека таа може да биде и штетна. Денес, децата на возраст од 2 до 5 години во просек поминуваат по 32 часа неделно пред телевизор и најчесто гледаат програма која се емитува во живо. 71% од децата на возраст од 8 до 18 години имаат телевизор во спалните соби. Технологијата возможува да гледаат телевизиски програми на мобилни, таблети, така што дури да му го одземете телевизорот на вашето дете, сепак има пристап до програмата. Во последно време многу слушаме се зборува медиумска писменост, медиуми, не напаѓаат информации од сите страни слично. Мое мислење, мое личен став е дека комуникацијата е основниот елемент, основната активност и неотуѓив дел од секое битие, од секој човек. Така да е многу важна комуникацијата во денешно време, кога особено не напаѓаат информации од сите страни, имаме медиуми, имаме присуство на медиуми од различни типови, електронски, печатени, дигитални и така натаму. И секако кога имаме секојдневна комуникација и потреба и ги користиме тие медиуми, треба и да сме свесни и писмени како да ги користиме. Од тука и како што кажавте убаво дека подолго време сум активна и работам со медиумите, продукцијата активно работи повеќе години. Почувствувавме потребата и децата самите да ги описмениме на некој начин. Така да драмското студио покрај тоа што учат актерство, ја воведовме и дисциплината новинарство. Токму од тие причини, од тие побуди дека треба децата уште од мали да знаат што значи медиумот и како да се однесуваат. Значи не само да бидат пасивни гледачи, кога ќе имаат можност да бидат и активни на некој начин да учествуваат во некои содржини и да знаат и всушност како да се однесуваат. Всушност сето тоа е убаво да се знае уште од најмалинозе, бидејќи сосема едноставно ќе се најдат во некоја ситуација да бидат интервјуирани, анкетирани, да знаат што значи тоа, да знаат до која мера да го изнесат своето мислење и став, малку покритизерски да се однесуваат, критичарски кон информации кои ги добиваат од сите страни. Интернетот дополнително ја отежнува задачата на родителот. На интернет има буквално се, без цензура. 72% од децата до 6 годишна возраст знаат да ракуваат со компјутер и поминуваат просечно 1 час дневно пред компјутер. Особено внимаваме при таа едукација на децата и им обрнуваме внимание кога треба да ги примаат информациите преку YouTube. Без никаква цензура гледаат се и се што. Значи, особено тука внимаваме како да ги едуцираме малку повеќе и да прават и самите анализа на тие информации, кои ги пушта, од каде, од кој е изворот на информација, до која мера треба да им веруваат на тие информации, едноставно да ги подготвиме за во светот на возрастните. Медиумите преземаат одредени заштитни мерки кои произлегуваат од Законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Најчесто тоа е со категоризацијата на програмите. Каде може, а каде не може да се рекламира, особено во детските програми и слично. Верувам дека нашата нација е телевизиска нација и уште долго време тоа така ќе остане. Им веруваме сосема и поинакво чувството кога на крајот било која емисија во реализација ќе прочитаме одговорен уредник, новинари. Значи имаме екипа, присутни луѓе кои што се едуцирани и едноставно го ставиле својот печат, потрошиле време, го контролирале тој материјал, се потрудиле да донесат поверна, поверодостојна информација. Не дека тоа по веб-порталите не е така и не се случува, но во секој случај тоа е еден виртуелен свет до кој што се уште немаме баш допир, немаме баш токму поголема доверба кон тој тип на медиум и треба се уште да се развива, но во секој случај ова иницијатива, ова акција за медиумска писменост е многу важна затоа што не напаѓаат од сите страни информации и медиуми и токму така треба да знаеме како да се однесуваме. Се сретнавме и со малите актери, односно водителите на малите вести. Јас сум Михаил, имам 8 години, учам во училиштето Трифон Пановски и сум трето одделение.
А јас сум Теодора и учам во Климет и сум преоделен. Та мора да му објаснам што ги чека на училиште. Ти ја прашуваш Теја. Имаш забележено Теја дека животот ни се врти само околу интернетот? Ова било многу одговорна професија. Треба да внимаваме што зборуваме. Деца, сакајте телевизијата зашто поубави содржини и дава од интернетот. Познавачите на приликите велат дека е најдобра заштита да инвестирате во образованието и воспитувањето на детето, со цел самото да развие способност да ги селектира информациите кои секојдневно, директно или индиректно пристигнуваат до него. Многу го сакам ова новогодишно расположение. И јас. Нели е прекрасно да гледаш на секаде новогодишни украси? Јас мислам дека декември има некоја празнична магија. Каква магија? Кој прави магија?